Министерот за одбрана Зоран Јолевски денеска на одбележувањето на 68 годишнината од основањето на НАТО повтори дека еден од приоритетите на владата е зачленувањето на Македонија во алијансата. Според него, владата продолжува со реформите со цел земјата да биде што поблизу до евроатланското семејство. Евроатланската интеграција е приоритет на Република Македонија и ние сме определени да продолжиме на тој пат. Многу пати сум кажал, а сега ќе повторам уште еднаш, реформите што ги правиме пред се за нас самите, да имаме силна Македонија, да имаме посилно општество, посилна економија и се разбира посилна одбрана. Паралелно овие реформи ги правиме и да станеме дел од евроатланското семејство. Но поинаков став има шпанскиот амбасадор во Скопје. Тој на денешниот собир во Скопје, организиран од Северноатланскиот совет на Македонија, рече дека на Македонија е потребна нова влада која ќе спроведе суштински реформи. Во последните парламентарни избори кои се одржаа во декември 2016 и по спроведувањето на пржинскиот договор, се надеваме дека наскоро ќе формирате силна влада. Влада која ќе го подобри судството, влада која ќе спроведе суштински потреби кои се неопходни на Македонија за да се врати на патот на евроинтеграциите. Само тој пат е суштински за стабилност на земјата. Слична порака имаше и американскиот амбасадор Джес Бејли, кој додаде дека САД биле и ќе бидат поддржувачи на процесот на интеграција на Македонија во евроатланските структури. За необходноста на реформите во духот на евроатланските вредности говореше и председателот на Евроатланскиот совет Исмет Рамадани. Да имаме правда и независно судство, да имаме слобода, демократија и безбедност. Тоа се евроатланските вредности кои треба да ги делиме со НАТО. Најсилната, најважната и најперспективната платформа за Република Македонија и низините граѓани е Бриселската платформа. Таму сите ќе ги споделиме нашите вредности. Северноатланската алијанса е создадена на 4 април 1949 година како систем за колективна одбрана. Во моментов има 28 земји членки од Европа и Северна Америка. Меѓу најновите членки се Албанија и Хрватска, додека Црна Гора чека ратификација на договорот за нејзино членување. Македонија пак од 2008 година е пред вратата на алијансата со блокиран влез поради нерешениот спор за името на државата со Грција, но и поради падот на демократските вредности во земјава.